Сообраќаен хаос владее на улицата Џемал Биедик во Штип. Нејзините жители се обеспаметени од грижата за себе и децата, бидејќи таму движењето е ризик од највисок степен. Проблем што нашата улица е споредна улица. Тука одат автобуси, тешки возила, со деца, деца одат на школа. Децата и ќе ги погазат децата. Плюс тоа бегаат луѓето од таа улица, за да избегнат од гужвата да избегнат. Тука возат по стотка. Колата, минатиот пат удри ме колата. И што да кажам друго? Тоа треба да се реши, дали знаци ќе стават, дали овие што се кај школи да стават, било што да стават, да се заштитиме ние. Освен ова, улицата за која нашите соговорници велат дека нема друга така опасна во Штип, нема ниту тротоари. На проблем се леб да земам. Коли ни нагоре, ни надоле, дрож врне, истура. А ја кај да идам? Ни натика бива, ни натика бива. И не можам да си земам леб. Нема тротоари. Покушатам да се качам на високото. Дека ќе се качам на високо, но дожд врне. А коли една нагоре, една надоле, една нагоре, една надоле. Овој проблем жителите на Џемал Биедик на врата ги однесе кај речиси сите надлежни во локалната самоуправа Штип, со надеж дека нивниот проблем ќе биде решен. Кои го знаат овај проблем, уопште не се заангажирани да го решат на еден начин. Бидејќи некој во изминатите години проблемот на овие луѓе го игнорирал. Сега тие се надеваат дека преку петиција конечно нивниот голем проблем ќе биде решен од сегашниот градоначалник. Во спротивно, најреволтираните веќе подготвуваат алат и намера им е сообраќаен ред да стават на свој начин. Сѐ ќе направат улицата за сообраќај да ја затворат. Колку не се преземе мерки, ние своеволно ќе земеме, ќе го ископаме пато и ќе направиме голема дупка да не може никој да мине. Ние своеволно ќе си ја забраниме улицата. Ако мислат они дека овоа ќе пројде така, нема да пројде. Мислам дека е овоа сепак приградска населба и урбана средина и не може да се однесуваме така како што и текне на ни. Во врска со овој проблем, од локалната самоуправа Штип изјавија. По однос на барањето за затворање на улицата Џемал Биедиќ на крстосницата со улица Дузлачки рит, ве известуваме дека во 1996 година е изменет деталниот урбанистички план, со што слепите улици се продолжени и поврзани со улицата Дузлачки рит и така се воспоставува врска на улиците Џемал Биедиќ и Дуго Село. Имајќи го во предвид, според постоечкиот детален урбанистички план, би било незаконско затворањето на овие две улици од страна на општината. Општина Штип, како и секогаш досега, го има во предвид мислењето на граѓаните и работи на изнаоѓање на дополнителни мерки и сообраќајни елементи со кои би придонеле за смирување на сообраќајот и поголема безбедност на граѓаните. Стои во реакцијата.